Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Добро вечер, драги гледачи. Со мене Сергеј Варошлија во уште едно издание на темата мода. Ете така, за денеска имаме повторно интересни содржини. Ќе видиме што, како и зашто. Меѓутоа, пред да почнеме, јас сакам денеска да се јавам на Мадонна да дојде да ми прави она денеска друштво. Хајде, лејдис! А, еве, чак, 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 се сврте, горе, доле, нога, на сцена, дојде. Уф, камиони, ти сега само да им правиш друштво и да ги консултираш дали ти го пуштаат офтонот и дали свири доле, вог да провериш, пошто си дала авторски права за оваа емисија, ексклузивно ти. Моментот со фотографирањето во купатилата. Знам од каде доаѓа, многу ми е добро познат, меѓутоа треба да знаете и вие зошто некои луѓе го прават тоа. Што налетав, на што налетав пред некој ден? Еве, значи Ариана Гранде се насликала и она у купатило, облекла тука некој си розе пердувчиња, ја свртела главата како да и се укочил вратот и се фотографирала во тоалет, со лавабо, со чешма, со све. Е сега, дали ви мислите дека Ариана Гранде немала соодветна локација каде да се сфотографира, па и дојде зорт да се слика у тоалет? Не. Драги гледачи, Ариана Гранде може да се слика каде сака. Зошто Ариана Гранде се сликала тука во тоалети да биде кралица купатила? Па сигурно не случајно. Кај светските ликови случајности не постојат. Заради тоа што е работа тоа, ама вие работниот дел неизин тука не го приметувате. Го приметувате сапунот за раце? Сапун за раце? Сапун за рачење, мијење во тоалет? Заради тоа се сликала Ариана Гранде во тоалет, во огледало, за да го изрекламира тоа за перење руки. Суптилна реклама, така функционира секаде у свет. Тоа е тоа. Заради тоа она се сликала така како нешто вака. Не, за да му обрнете внимание на производот, заради тоа што има милион следачи на Инстаграм и ќе го видат тоа и ќе речат шо е ова доле. Заради тоа, не заради тоа што немала каде ја се слика, а притоа стварно изгледа малку како да е урочена и скршена. Кога сме више кај купатилата, дај да видиме како некои јавни личности го прават тоа. Еве Кая Гербер, керкај на Синди Крафорд. Повторно, тој бањарка момент, тие детали што се за спремање се многу ин и се многу тренд. И добро изгледа тој купатило изглед. Али ако го направите на вистински начин и ако има поента, значи еве, сликана е во купатило, во бањарка, меѓутоа тука се знае, се спрема пред ревија. Тоа можете да го видите по шнолите во глава и по целиот концепт на фотографијата. Значи така тоа го прават. Следна фотографија. Евеа Лилесто. Исто така сликана во купатило фазон. Не е во купатило, ама изгледа како да излегла од купатило. Има турбан на глава, ја има таа бањарка. Ама повторно, Лилесто ова го прави со причина, пошто ми зборевте, зошто не сум искритикувал оваа фотографија, еве ќе ви кажам, затоа што нема зошто да искритикувам, зашто повторно на Лила и е тука работата. Да рекламира Вога Арабија, да рекламира Адор Голд Накид, заради тоа што ќе оди во Дубај. И заради тоа, она ја направила оваа слика. Крај на приказката, моден тренд е тоа. Ја имаме Синди Крафорд во сличниот изглед. Овој изглед бањарка и турбан на глава, пешкир, многу може да биде како моден детал, многу добар. Меѓутоа, треба да знаете зошто и со која цел го правите сето тоа, за да не изгледате како да сте излезени од ѓубре. Следна фотографија. Видете Алегранде Софија Лорен. Со тој совршен мейкап, тој совршен лик, тоа
совршен израз на лице и повторно тој пешкир турба на глава. Повторно купателу изглед, меѓутоа тако како што треба да биде. Па и Мерлин Монро се сликала исто така со пешкир на глава и во наводници купателу изглед, али изгледа одлично. Значи сите го направиле тоа, али го направиле добро и го направиле со поента и го направиле со некаква си функција. Следно. Ја имаме Мадона, кралица купатила, зато што целиот овој изглед почна некаде од 90-тите години, од спотот Вог, кога она во тие сцените што јас ви ги пуштам, кај што ги мрда рацете на лицето, е вака стилизирана. Значи, многу од холивудските звезди го користат овој изглед, често за промоција на одредени производи, на промоција на накид, и често го користат и за да се префрлат од хотелската соба во нивното ауто, да стигнат до нивната гардероба. Еве го, тоа е тој момент. Тоа е тој момент на убавина. Пее ли оваа тука, дали тоа не слуша? Аха, нека пее. Ето е така. Тоа е тој изглед кој ќе се направи добро. Следно. Евеа, исто Мадона, како собањарката, низ врата на улица. И нема проблем, заради тоа што е јавна личност, заради тоа што е суперстар и заради тоа што и се може. И зашто тоа го прави добро. Е, сега, повторно, ово изглед може да биде многу интересен, многу и забавен. Па да видиме како Мадона со Елен Дедженерис го има тоа направено. Видете ги двете. Ајде сега, чесет за глава. Па преслатки се двете, затоа што има поента, зошто тоа го прават. И ги користат сите тие аксесоари како моден детал и го користат тоа во еден концепт на шоу. И изгледа сето тоа многу добро. Браво! А да видиме како тоа го прават модни блогерки, како тоа го прават девојки што се од светот на модата. Па они се на чајанка. Па погледнете, драги гледачи, како да не ви е кеф да дојдете сега едно кафе да испиете со нив. Видете колку се совршени на таа совршена локација. Нема ништо на нив, имаат обични бањарки, обични пешкири, добри наочари. На совршена локација, преатрактивни, презгодни, нема ништо вулгарно тука, нице квази старлети, нице манекенка да будем, него изгледат одлично. Е, сега нормално, ако е тоа светски еден тренд и сакате да го третирате како што треба, и јас го третирам истиот тренд. Јас така доаѓам на работа, да ви кажам, драги гледачи. Еве ме, еве, вака си доаѓам ја на работа. Вака, вака. Си пеам у кола, си седам со пешкир, косата ми е мокра. Но си читам Вог, да знам што да ви раскажам, тука правам страйка поуз, свашта. Да, да, вака доаѓам ја на работа, предадам тука да ми стргат, да ме чешла, да ме шминка, да ме редат, за да истерам програма како што треба. Вака си правам ја у кола, тоа секој ден на дневно ниво. We love you. Така е, ете, така тоа се прави. А што ќе ми каже мене Мадона на ова све, многу ме интересира? Ало? Фала ти, драга. Е, сега, а како тоа го правите вие што не знаете како се прави? Еве вак. Еве вак. Во фустанче црвено од непознато потекло. Црвено фустанче од непознато потекло со прозирни ракавчиња, со некои си везови, некои си чудни тамо материјалчиња такви, повторно фустанчето се шринкнало, шринк. Веројатно било испрано на 90, па се стеснило, се скусило, се упропастило, ама морало да се настегаме у ова фустанче, морало. Притоа мора да е мини. Ако не е мини, драги гледачи, ќе ви пукне душата, пошто не може вака велелепно да се изгледа ако не е мини. И повторно имаме поза, као и шо да правам сега, како да застанам, ај како што си застанала, ај како што си се облекла. Ај, тоа е едната катастрофа. Ама шо е со чешмава, со купатилово? Со која цел си ти сликана у купатило до чешма? Шо рекламираш ти овдека? И сама не знаеш. Не, овакви фотографии се нефункционални на Инстаграм. А тоа срце тамо што си го ставила шо мафта и по-добро, пошто кој знае шо има тамо, некое суштество купатилско тамо живее позади тебе. Не. Еве ги. Не, тоа мора.
Мора да се настегаме у јавно ВЦ со другарките и да се насликаме под чешмата со раче накршено на овакво, со хоп поза, прозирно мора да е нешто, се трга сукња, се мести, раче се крши нешто, се као такви стегнати сте, јаукнати сте деколте, мора да направите некоја поза, да се ушушурите, да ги нагурате тоа брадите, нешто мора да се испучите, да се искривите, манекенка да будем. Каде? Во тоалет ли сте, манекенки? Господе, Боже, Мајко Света. Не. Тоа е тој изглед да се настегаме усе, а не обрнуваме внимание на ѓубрето од позади. Ало, девојче, канта за ѓубре имаш позади тебе. Со која и она за перење раце. Зошто ви се овие фотографии? Зошто постојат овие фотографии на социјален медиум? Не ми е јасно. И да се сликате у купатило, сликате се добро и направете го тоа како што треба. Вака не. Молим. Па се удри од вратата. Па се удри од вратата, ништо не е јасно. Драги гледачи, зошто вие ова вака го правите? Заради тоа на бебе сака да ја пукне. Ете и она е тука во бањарка и во турбан. И кажува дека тоа така не се прави, дека тоа така не смее да изгледа, зашто така не е добро и тоа не е во ред. Е, така. А кога сме више кај турбаните и кај лоша коса, некој жени треба за секогаш да носат турбан. Како го оваа господја? А, драги гледачи! Драги гледачи! Она има метастази на коса. Она има веројатно рак на вкус. И веројатно никогаш не било на чешларка. Веројатно дома она ја пржи косата. Драги гледачи, она ја пржи косата у пржара и ја суши у сушара. И затоа изгледа вака катастрофално. Со джигер кармин, со лоши наочари, али битно доле некој си шо има таму, некој печушки, некој лисија, некој букети, некој цвекиња, некој китки, што ми вика еден мој колега, види господјата, има китки, вика доле. О, господја, следно. Ле-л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 е, драги гледачи. Ле-ле, драги гледачи, јас не знам што е на оваа слика по-страшно и што поише да ми пукне душата. Дали од таа шминка? Дали од тие веги лошо исчупани? Дали од целиот овој изглед? Шо е оваа трака овдека? И шо е оваа антрепетард коса во колорот е модерен, меѓутоа вака не. Ова изгледа како црвена шекерна волна, госпогата ставила на глава. Не! Леле, драги гледачи, она љуби апликации, она каде ја има таа лоша боја на коса? Пропратно, многу сака да си стави некој филтер, сака да буде манекенка малце така да се намести, има петардирана црвена лоша коса, има такви наочари, ставила лав, ставила китки, ставила цветјурки за ова се да го направи да изгледа како од некој лош календар во 80-ти години. Овој календар со овој лик, верувате ми, драги гледачи, и гратис да ви го дават како полисок, сигурно би го фрлиле во ѓубре, заради тоа што овој лик не може да продаде ништо и не може да е модерен. Шо е ова? Бе, Зорица Брунцлик ли сакаш да бидеш, бе, девојче? Па кога Зорица Брунцлик би дознала и кога Зорица Брунцлик би ме прашала како ти изгледаш, па веројатно сигурно би побудалела, јас ти гарантирам, заради тоа што да будем Зорица Брунцлик за македонци, на лош... Кој звони? Ало? Кога би ме питали, с кими песме пела, пуштате ми глас! И с тобом би мојно сукала. Ей, што бомби, па Зорица Брунцлик се јави изненадно! Модна катастрофа! Од возбуда, драги гледачи, Зорица Брунцлик ми се јави када би ме питали, мене ми падна микрофонот! Морав, драги гледачи, на кратко да се слушам со Зорица Брунцлик. Беше у шок од оваа модна катастрофа. Када би ме питали, ми се јави да ми каже, када би ме питали, што да ме питаш? Пуста, Зорице, ти смееш да имаш таква коса. Никој друг не смее да има таква коса заради тоа што изгледа на модна катастрофа. А кога сме кај модни катастрофи, вала! Ајде! Еве, тоа е тој изглед кој вие, не знам колку разбирате дека ова веќе е аут. Шуш боја на коса, овде една шуш боја на коса.
доле некоја си ехотон. На времето имаше нешто што се викаше ехотон, па така полиена, чумуросана, чумур боја црево. Шминка преагресивна. Целиот изглед аут. Next. Да, не. Чумур боја коса, шуш боја коса, црно халјенче, битно мора да е нешто прозирно. Битно мора да е нешто прозирно, така деколте, нешто ово, на такви некои работи. И чаша, и тука е нешто као готово. Не, тука не е ништо готово, тука е готово заради тоа што ова заврши уминатиот век. Тоа е готово. Ало? Ало, на ништо не е јасно. Кога сме хеминатиот век, не е јасно зошто луѓе уште во 21-иот век вака прават и вака се претелкат и вака одат и по свадби, и по крштевки, и по матурски, и по секаде, и по седат, и по гости, и се веат, и се сликат у некои си чудни алишто, некои чудни материјали, у некои чудни синтетики, у некои муслини, у некои тртки, у некои бемки, у некои пајаци со трева на глава, со коси, со ехотони, со шушбоја на коси, ништо не им е јасно. Леле, на хурем материјалите, ве, хурем се појави, хурем сакаме се побудале, знаете тоа што ги крадете, ставите се ги самата на вас, све е тоа 15-ти век, тоа е незидото наследство. Урочена е. Драги гледачи, урочена е. Мора да е урочена. Кој вака ќе се слика, вака не е функционално, у тоа блузиче, со таква коса и вака урочена ќе гледа, ќе го става оваа слика на социјален медиум, па девојче, извини, што си ти мањак? Столкер некој? Зошто вака се сликаш со кармин джигер боја од тој агол, битно да ги покажеш боските? Ма? Не може, Анджелина, тоа не може. Анджелина, не. Анджа, тоа не. Дънк. Иначе дзвонењето на телефон не ви го слушам. Леле, драги гледачи! Зошто девојчето вака се упропасти? Си ја пресече самата на себе си собствената фигура на неколку пати. Косата, горе-доле, окей. Ставила тука околу врат нешто. Значи имаме тука еден пресек. Па имаме малку деколте, па имаме уште еден пресек. Па имаме следен пресек под градите, на несоодветно место, во друга боја. Значи тоа е веќе трет пресек поред, со чудна должина, која што не соодветна е на нејзината фигура и како е облечена. Имаме следен пресек, чизми над колена, во кој што мора да се настегате. И сега, колку пати оваа фризура е так, оваа фигура е исецкана? Чизмите еднаш, фустанчето два пати, горе под струко три пати, деколтето четири пати, огрлицата пет пати, тука рацете пресечени шест пати, па уште некои алки? Не! Молим! Леле? Леле, кога ми се насекира Бритни, ја автоматски се насекирам без да вели тоа што позна. Ја вика. Да, не. А ова кај оди? О, знае ли кај оди? И знае ли која е поентата? Девојче, дали ти одиш со глава у дит? Дали ти сакаш да пробиеш, извинете, вака, дит? Дали, девојче, ти тргна да пројдеш низ врата, да пројдеш низ ходник, да влезеш у дзид, да не бегаш и ти негде, да не бараш некој азил, да не бараш некој азил у подрум, да не си тргната тамо. Па таа шаховница единствено тука што ми се допаѓа се плочките. А ти, вака, зошто си се фотографирала, ова е непознато потекло. Леле, која е сега? Молим. And Emily? Анима Мунди! Анима Мунди! Злоупотреба на анимален принт! Повторно злоупотреба на анимален принт од тешка синтетика. Од синтетика која што е за палење. Да не сум јас, драги гледачи, виновен што е Скопје загадено, да не јас, драги гледачи, заради тоа што повикувам да ги запалите овие синтетики, најлони, некои си ужасни, радиоактивни алишта, чевли, чуда, фустани, уметоци, мртви мачки, да не почнавте вие случајно да ги палите, па заради тоа Скопје е чурнато, или може би сега ќе излезете и вие да протестирате, па да го заглавите цел сообраќај, ама да протестирате во овие фустани, никогаш повеќе да не ги облекувате. На што личи ова? Каква е таа коса? Каков е тој фустан? Каков е тој дизајн? Каква е таа креација? Кула хопки ли има доле? Тепих ли има? Па,
Аладин! Аладин леташе за ваков килим? Молим! Ле-ле-ле! Не издржа, драги гледачи! Отиде во космосот и пукна душата, драги гледачи, она не издржа. Ай! Ай, кукала ми мајка! Ајде сега тука. Ова како гарнитурата од Луи 16, па да ја прекрила со чаршафи, како за имаджинејшнски улувр да се сликала, па демек тоа се све, ко антиквитети она да покрила со чаршафи. И тоа се е окей. Шо имаш девојче кај руката, кај раката, што си се подпрела до неиз? Тоа прва една работа, амбиентов у кој што си се сликала, а си ти битно манекенка да будем. Ти битно си се натакарила со ноѓе. Тренерки со шлици видела дека се негде овие модерни, ама повторно ова не стои на твојата фигура. Си ставила тука врвка, чокер, да ме се чуло, нешто модерно. Си ставила вакво втор пресек, имаш трет пресек, пупаче. Мора стомаче да се видиш, така голиша вода. Па тренерките до овдека, уште еден пресек, па ужасни тренерки, со патики, па овдека шлиц, у хоп поза, кратки ракавчиња, потпрена на тамо некои тргани чаршафи, фотели, ама си ти битно манекенка да будем? Не си манекенка да будем, и ова е модна катастрофа и вака не треба, ова не треба да постои на Инстаграм. Не. Молим. А да. Ау, не се свиѓа ни на темно. I don't like your neck. Не се допаѓа на тело. Немам балони. Немам балони. Немам балони. Каде? Каде? Каде на таа врата? Каде под таа врата? Да не има земјотрес можда? Да не има земјотрес, па ти си застанала под врата, така дотерана, во купачи костим, во тие ужасни панталони, со тој ужасен сјај, и повторно си сликана ужасен концепт, се корнеш, позираш. Кад, за каде овој изглед? Овој изглед веќе не постои. Не треба вака да се облекувате, да се облекувате и уште вака да се сликате. Не! Следно. Next. Ало! Леле, ја фркна глава. Драги гледачи, ја фркна глава. Мадонна не може она да издржи. А чим Мадонна ќе ја фркне глава, јас знам што се случува. Па да. Готово. Ау, ке ми пукне душата! Па дали, девојко, ти се настега за утеретана? Дали, девојче, ти се настега за утеретана? Со барслук? Со шорц? Дали ти, девојче, се качи на штикли копита? И отиде и седна утеретана, се сврти во поза урочена? И као ти вежбаш, дигаш тег? Па прво нешто што треба да земеш и да дигнеш, е да си го дигнеш задникот, да си ги откорнеш чевлите, со нив да повежбаш како ги фрлаш и да знаеш да облечеш тренерки ако сакаш да идеш да вежбаш, зашто тоа вака утеретана нема функција оваа фотографија, девојко. Ридикулозно е, нема поента. Нашто ли, кој го прави ова? Каде со штикли утеретана, ама нешто дигам тег, демек нешто вежбам. Сум се настегала, ама дигам тег. Ама косата као ми паѓа, као спонтана сум. Не, не си спонтана, нека си модна катастрофа, изгледаш ужасно! Ало! Ааа! И пукна душата на кралицата, драги гледачи! И пукна душата на кралицата, драги гледачи! Не може она, не е јасно како тоа утеретана, она отиде у копита на стегана и се наслика да ме вежба. Прити, убаво, ти кажува што треба да правиш. И директно, и индиректно. Ете така, драги гледачи. Сега јас, пуштате ме да ве слушам, заради тоа што треба да... Сакам да се јавам на Мадонна, затоа што е време она да ви раскаже сега на вас нешто. Ај, Мадонна, со тебе дојдовме, со тебе се одјавиме. Станувајте, вика. Време. Вашиот живот. Вашиот свет. Станувајте. Пошто сте тешки модни катастрофи. Време е. Вашиот живот. Ваш избор. Треба да се освестите. Време е за вас
да ги читате знаците од космосот во вашиот свет. Време, ваш избор. Да не бидете модни катастрофи. Одберете и го немате луксузот на времето да бидете модни катастрофи. Get stupid, вика, освестете се, 21-от веке. Целиот свет, целиот светски шоу, би сите естрадни личности праќаат порака дека е време да се освестите и да не сте заспани во некое чудно време. Боби вика. Не, така. Али повторно, тоа она вика. А што се однесува и до нејзе и до мене, можете да правите што сакате. Некои луѓе ќе се свестат, некои луѓе ќе бидат заспани за секогаш. Ете така, за од мене Серге Варошлија во денешното издание на темата мода. Толку, се гледаме утре во уште едно издание, а ви останете на нашата фреквенција и проследете програмата со мојата колешка Јана Јосифовска и нејзината една минута. Strike the pose.